Денеска се состанавме со представниците на Економско-социјалниот совет. Очигледно е дека има одредени прашања кои што дополнително ќе треба да се дискутираат. Наидовме на блага тензија помеѓу синдикатите и делумно и работодавачите. Меѓутоа не верувам дека овие проблеми не може да се надминат, ќе соработуваме, ќе продолжиме да се состануваме и ќе надминеме се што е возможно во наредниот период. Што конкретно беше проблемот помеѓу синдикатите и работодавачите? Мислам дека синдикатите сами ќе се изјаснат по тие прашања, затоа и се повикани. Сметавме дека оваа пресконференција треба да биде отворена за секој да може јавно да се изрази. Што се однесува до состанокот беше примарно наменет за запознавање со општата ситуација и со представниците на самиот совет. Каква според вас е состојбата моментално? Кои се вашите први заклучоци по состанокот? Првите заклучоци се дека според изјавите кои што ги добивме имало одредена дискрепанца во однос на нормалното секојдневно функционирање на самиот совет во однос на забелешките кои што ги давале на состаноците. Меѓутоа ќе треба повеќе да навлеземе во проблематиката, да ги слушаме сите страни и сите проблеми се надминливи. Во изминатиот период имаше едно несогласување околу конкретно за синдикатот кој што треба да се формира на високото образование за склучување на колективен договор за земање на 10% повисока плата. Каков е вашиот став околу тоа синдикално здружување, дали ги нарушува законот за работни односи или не? Зборувавме малку и на таа тема. Представникот од СОНК, председателот на СОНК е и сега тука, може повеќе да го прашате за оваа тема. Се изјаснија синдикатите дека се против моментумот на работодавачи во организација на нови синдикални организации, меѓутоа повеќе ќе дадат тие како изјава.